Женската јуниорска селекција на Македонија ќе земе учество на Европското првенство дивизија Б за кошаркарки под 18 години, кое ќе се одржи во Романија во период од 2 до 11 август. Нашата репрезентација ќе биде предводена од селекторот Горан Крстевски и неговите асистенти Методије Бешлиовски и Јана Петрова, а првиот собир селекторот го закажа за 1 јули во спортскиот рекреативен центар Кале во малата сала во Скопје со почеток од 9 часот. Репрезентативката Иво Дојчинова од Штип за телевизија Ебнет зборуваше за настапот на Европското првенство до 18 години, кој ќе се одржи во Романија. Се надевам дека припремите сега кога ќе почнат, ќе бидат успешни и ќе дадеме максимум на Европското да стигнеме до некоја победа, па и меѓу топ 10 да бидеме. Дојчинова предходно во 2022 година зеде учество со македонската репрезентација до 16 години на Европското првенство Б дивизија во Подгорица, Црна Гора, додека пак минатата година учествуваше со репрезентацијата на Македонија до 18 години на Европското првенство дивизија Б во Софија, Бугарија. Македонската репрезентација на Европското првенство до 18 години дивизија Б во Романија е во групата А со селекциите Грција, Бугарија, Ирска и Норвешка. Првиот меч Македонија го игра против Ирска, потоа играме против Грција, Бугарија и последниот надпрвок ќе го играме против репрезентацијата на Норвешка. На Европското првенство дивизија Б ќе настапат 18 селекции поделени во 4 групи. Дојчинова по завршувањето на Европското првенство ќе замена подготовки со новиот клуб Задар Пулс во Хрватска, за што веќе претходно објави телевизија Мнет.